Тие прашуваа за светиот месец, за војувањето во него. Кажи, војувањето во него е голем грев, но неверувањето во Господ и одвраќањето од неговиот пат и од светиот храм и прогонувањето на неговите жители од него е уште поголем грев кај Господ, а идолопоклонството е поголем грев од убивањето. Тие непрекинато ќе се борат против вас, за да ве одвратат од верата ваша, доколку можат, а тие меѓу вас, кои од верата ќе отпаднат и како неверници ќе умрат, нивните дела ќе бидат поништени. И на овој свет, и на оној свет, жители на огнот ќе бидат и во него вечно ќе останат. Тие што веруваат и што ќе се иселат и ќе се борат на Господовиот пат, тие се надеваат на Господовата милост, а Господ простува и милостив е. Те прашуваат за виното и за коцкањето. Кажи, во двете има штета, а и користи за луѓето. Само што гревот од нив е поголем од користа нивна. И те прашуваат што да даваат, милостина. Кажи, вишокот, ете така Господ ви ги објаснува прописите за да размислите. И за овој и за оној свет. И те прашуваат за сирачињата. Кажи, да им се помогне на нив е добро, а ако живеете заедно со нив, па тие се ваши браќа. Господ ја знае разликата меѓу расипникот и добродетелот. Да сакаше Господ, можеше да ви го пропише и тоа што ви е тешко. Тој е навистина силен и мудар. Не женете се со идолопоклоничките, се додека не станат вернички. Навистина робинката верничка е подобра од идолопоклоничката, макар и да ви се допаѓа. Не мачете вернички за идолопоклоници, се додека не станат верници. Навистина робот верник е подобар од идолопоклоникот, макар и да ви се допаѓа. Тие повикуваат во огнот, а Господ со волјата своја повикува кон рајот и простување, и им ги објаснува знаците своји на луѓето, за да се подсетуваат. И те прашуваат за месечниот циклус. Кажи, тоа е непријатност. Затоа немојте да имате интимни односи со сопругите за време на нивниот месечен циклус. И не приоѓајте им се додека не се искапат. А кога ќе се искапат, приоѓајте им така како што Господ ви наредил. Господ навистина ги сака тие што се каат и ги сака тие што се чистат. Сопругите ваши се ниви ваши, и вие приоѓајте им на нивите ваши како што сакате, а подгответе нешто и за душите свои, и плашете се од Господ и знајте дека ќе се сретнете со Него. А ти израдувај ги вистинските верници, и заклетвата во Господ нека ви биде препрека да правите добро, од Господ да се плашите и луѓето да ги помирувате, а Господ се слуша и се знае. Господ нема да ве казни ако се заколнете ненамерно, но ќе ве казни ако под заклетва направите нешто намерно, а Господ простува и благе. Тие што ќе се заколнат дека нема да им се приближуваат на сопругите свои, ќе почекаат 4 месеци, па ако им се вратат на жените, Господ навистина простува и милостив е. А ако одлучат да се разделат, па Господ навистина се слуша и се знае. Разведените жени нека чекаат 3 своји месечни циклуси и не им е допуштено да го кријат тоа што Господ го создал во матките нивни, ако веруваат во Господ и оној свет. Мажите нивни имаат право додека тие чекаат да ги повратат, ако сакаат што било да поправат. Тие жените имаат исто толку права колку и должности, по тоа што е познато, а мажите имаат предност над нив за еден степен, а Господ е навистина силен и мудар. Разводот може да биде два пати, пошто или великодушно задржете ги или на убав начин развод дадете им. А вам не ви е допуштено да земате што било од тоа што сте им го подариле, освен ако двајцата се плашат дека Господовите прописи нема да ги извршуваат. А ако стравувате дека двајцата Господовите прописи нема да ги извршуваат, тогаш не прават грев та да се откупи. Тоа се Господовите граници, па не пречекорувајте ги. А тие што Господовите граници ги пречекоруваат, тие се неправедни. А ако повторно ја разведе, после тоа таа не му е допуштена се додека не се омажи за друг маж. Па ако овој ја разведе, тогаш не е грев двајцата повторно заедно да бидат. Ако мислат дека Господовите прописи ќе ги извршуваат, тоа се Господовите граници кои тој им ги објаснува на луѓето кои знаат. Кога ќе ги разведете со бругите, па тие ќе го исполнат својот разводен рок,
тогаш или на убав начин задржете ги, или широкоградно отпремете ги, и не задржувајте ги, нанесувајки им штета, а тој што така ќе постапи, себе си насилство си сторил. Не играјте си со господовите прописи и сетете се на господовата благодат кон вас и што ви ги објавил книгата и мудроста, со кои што ве советува. Плашете се од Господ и знајте дека Господ знае се. А кога ќе ги разведете супругите ваши и тие ќе го исполнат својот разводен рок, не пречете им тие повторно да се омажат за своите сопрузи, кога ќе се сложат дека убаво ќе живеат. Со ова се советуваат тие меѓу вас кои веруваат во Господ и во оној свет. Тоа ви е почисто и почестито, а Господ знае, а вие не знаете. Мајките нека ги дојат децата своји полни 2 години, доколку сака доењето да биде потполно. Таткото на детето е должен според својата можност да го храни и да го облекува на примерен начин. Никој нека не се задолжува над можностите своји. Мајката не смее да трпи штета заради детето свое, а ниту таткото заради детето свое. И наследникот има слични обврски. А ако тие двајцата на убав начин и со договор одлучат детето да го одбијат, не се грешни. А ако посакате на децата свои, доилка да им најдете, не правите грев кога ќе го предадете тоа што на убав начин сакате да го дадете. Плашете се од Господ и знајте дека Господ добро гледа што правите.